Во рамки на проектот ЛагНет во источниот и југоисточниот плански регион, што го имплементира Здружението Целор, Центар за локален развој од Радовиш, во Кочани се одржа трибина на која беше презентирана мрежата на локални акциони групи од двата региони. Домакин на средбата беше Здружението за рурален развој ЛАГ Брегалница со седиште во Зрновци, чија активност ја опфаќа територијата на општините Кочани, Македонска Каменица, Виница, Пробиштип, Чешиново, Облешево и Зрновци. Главна цел на средбата беше да се подобри меѓусебната комуникација на членовите и да се претстават досегашните спроведени активности на проектот за вмрежување на локалните акциони групи од регионите. Лаговите се новоформирани организации, новоформирани формални граѓански организации во Македонија и тек сега треба да се почне да се работи. Сѐ уште се чека на акредитацијата на Лидер програмата во Република Македонија. Тоа не значи дека ние треба да чекаме само да се донесе нешто формално за ние да го работиме. Нашата идеја со овој проект беше подигнување на капацитетите на самите лагови, односно на петте локални акциони групи од источен и југоисточен плански регион, што мислам дека допринесовме доволно да се, барем дел од посебно помладите членови, да ги подигнеме капацитетите за стратешко планирање, за проектно планирање, а пред сѐ за нивните комуникациски и лидерски вештини, со кои што би се придонесело во подобрување на видливоста на самите организации, а и начинот на дејствување на истите. Освен соработката во рамки на државата, се размислува и за нејзино проширување на меѓународно ниво. Оваа програма, Лидер програмата, односно програмата за рамномерен локален развој во руралните средини, се спроведува на исти начин насекаде во Европската Унија, така да што можеме да ги искористиме позитивните примери за успешно да се развијат овие локални акциони групи, а исто така да ги избегнеме и проблемите со кои што они се соочиле. Така да нареден чекор е да ја подобриме меѓусебната комуникација и внатре во лаговите, а исто така и помеѓу лаговите, како и со останатите чинители во Македонија. Потоа треба да обезбедиме и партнерства со лагови од другите поразвиени држави. Проектот ЛагНет во источниот и југоисточниот регион го спроведуваат граѓанските здруженија Целор, Круна Плус и Агроеко. Поддршката е добиена од Мрежата за рурален развој на Република Македонија, како и од Европската Унија преку грант програмата Алтер.